Првото новородено дете во новата година во Обштина Штипе женско тешко 2 кг и 950 грама. Породувањето е извршено со царски рез и бебето и мајката се во одлична здравствена состојба. Ово ми е второ дете, првото ми е синче, еве сега имам керкичка. Таа се роди 2 кила и 950 грама, а 49 сантима. Како ќе се вика? Антонија. Па и желба на кумот и ние си така одлучивме, малку на дедото и така. Многу сум срекна, бидејќи сум по втор пат мајка. Ова е најубавиот подарок што може некој да го добие. Денес градоначалникот на општина Штипри Мариос магистар Илчо Захариев беше во посета на новороденото бебе и во таа прилика му го врачи првото новогодишно пакетче и вредни подароци од општината Штип. Чек од комерцијална банка во вредност од 10.000 денари и пакет производи од алколоид. Во таа прилика изрази огромна радост поради доаѓањето на света на новиот граѓанин на општината. Најубавото место за посета на еден градоначалник, прв човек на градот, кој ќе го посети акушетското одделение, кој ќе посети нашите нови жители на нашиот град, немалите кои се родени значи за време на новогодишната ноќ и после нова година. И милу ми е денес кога се наоѓа во нашата клиничка болница, каде на нашето акушетско одделение се родени веќе три деца во новата година. Прво да ја честа новата година на персоналот на одделението и на одговорните лица во клиничката болница, а затоа што со нивната посветеност, максимален ангажман, навистина овде се раѓаат здрави деца, и тоа е нашата желба. Се раѓаат многу повеќе деца од претходните години, што уште една заложба и на нашата влада да се раѓаат што повеќе деца. Сакам новата година да им донесе убави услови за работење, да има многу пород во болницата и што е уште позначено да имаат одличен стандард вработените во клиничка болница Штип. Се надевам со почнување изградбата на новата клиничка болница, верувам дека ова година тоа ќе се случи. Мислам дека ќе се создадат и зворедни услови и за нашите акушери и гинеколози, затоа што сепак ова е еден од најбитните делови во нашата болница. Општината Штип за новата година донира машина за сушење алишта на гинеколошко-акушерското одделение. Благодарност до општината и градоначалникот упатија магистер Елизабета Папарова, директор на клиничката болница и примариос доктор Стаменка Јанкуловска, началник на гинеколошко-акушерското одделение во клиничката болница Штип. Оваа прилика да се заблагодарам до градоначалникот за донацијата која се состои од машина за сушење на алишта, донирана на акушерското одделение, која ќе биде искористена секој ден за сушење на пеленките на бебенцата. Благодарам и посакувам се најубаво во новата 2015 година. 2014 година ја завршивме со 990 породувања. Денеска веќе имаме 9 родилки кои што трудници, кои што се надеваме дека до вечер ќе се породат и да ви кажам дека тие се од цела Источна Македонија. Од Берово, од Пехчево, од Кочани имаме, од Виница, Радовиш, од Штип, значи 9 трудници за породување. Лани 2013 година ја завршивме со 1019 породувања, значи оваа година со 29 помалку, меѓутоа сепак и тоа е добар број. Така да имаме и родилки со трето дете, со четврто дете, со петто, значи зголемени и нивниот број. Така да се надеваме дека овој тренд ќе продолжи и натаму. Како што изјави началникот на гинеколошко-акушерското одделение примариус доктор Стаменка Јанкуловска, билансото на породувањата во изминатата 2014 година е 990, што е за 20 новородени деца помалку во износ од 2013 година. Но радува фактот што има се повеќе родилки со трето, четврто, па дури и петто дете. Подобри услови за новородените деца и за сите болни, градоначалникот најави со изградбата на новата клиничка болница во Штип, која треба да започне во текот на 2015 година.